степенот на развиеност на општествена свест во било која држава, така и кај нас. И тоа е основен критериум по кој се препознаваат цивилизираните општества. Така да и во овој момент, на овие локални избори, уште еднаш ја искажувам мојата желба за таков еден изборен процес, затоа што не постои алтернатива за нас како општество кое се стреми да ги примени европските стандарди за еден ваков мирен, фер и демократски изборен процес. Она што неколку пати исто така го напоменав е дека е крајно време да се подигне нивото на политичка свест, меѓутоа и на нивото на културна комуникација во своите јавни настапи на било кој кандидат или на било која партија. И исто така тоа е нешто што јас недвосмислено неколку пати го искажав и кон кое ќе се стремам во текот на цел овој изборен процес и цела оваа кампања.